Филип Блажевски и Марти Спасовски. Но да им наместиме микрофонот, ќе излезат они полека, полека. Еве ги наместени. Ова Филип Блажевски, 19.054 и Марти Спасовски, 19.066. Може да гласате за нив посебно. Они за себе велат дека се клавери, четврта година средно и кладење дечкото многу сакал. Тоа е тоа. Ја не сакам да продолжам многу, покажете она што е спремица. Како име е? Марти Спасовски и Филип Блажевски. Од 10 саат носи ја журка, ние од 9 и пол лапаме таблици. Па шо? Си бисна, што си така качен? Шо паднеш? Што бе, Филипе? Ја колку риби сум имал, она ме раскидува. И никад не сум ја терал ролка да носи. Абе, тоа, Сашо, али што има врска? Ќе најдеме и друга. Заш само она? Па толку женски шета. А освен тоа има и бугарки, ако треба ќе платиме. Абе, какво плаќање бугарки, бе? Дур не, не се, Филипе. Шибни се, баба. Тоа е глуп. Не ме викај глуп, она ме викаше глуп. Господине Тошо, доколку не се снимнете во рок од 5 минути, ќе пристапиме кон кажување на бајката. И овој пут тоа беше у Грчка. Ја не го заборавив. Вака, значи, бев во Дели Хисар, од душевна болница за душевни болести, лежев второ одделение. Таму со другачињата пливавме, имавме базен голем, олимписки вода може да го носи. Пливавме, рипавме од прва, втора, трета, највисока скокалница. И доаѓа докторот еден ден и ми вика: „Дечки, дојдете да ви кажам нешто. Ако сте мирни, утре базенот ќе го направам со вода.“ И ја татко расплакан, и го среќа Супермен, и вика: „Татко, зашто плачеш?“ Ме тепаше Чак Норис, па што си се закажал? Иначе, како добри клавери, нормално да се занимаваме со рап. Па да изрецитираме нешто наше, може? Може. Е, па вака. Нешто ќе овој живот кој го имам, се будам како цар во овој дарма. Мислам дека цел свет го држам во рака, но сонот ми создава несфатлива мака. Моите дома не сфаќаат што сакам. Дека сум цимчето што беше ќе ги сфатам. Не може да сфатат дека сега сум се сменил, сакам сам да вигнам. И се да вигнам, сакам сам да сносам. И не наносам. Бунтот ми во душа, сакам секој да ме слуша, сакам пред мене да ниже и покорно да ниже. Сакам секој да ме знае и пред мене да лае, како пас на мраз, како пас во град, како пас на мраз, како пас во град. Мамини синчиња со пари колку сакаат, не може да сфатат дека животот е трака, дека секој ќе ги скрати баш кога сака. Гласате за мене, 19.05. Јас сум 19.0, само на опашки, 96. Ама, јас ги и другарите тие 56. Толку. Толку, окей, таму.